Можното влегување на јужноафриканската мутација на ковид-19 во Македонија треба да не загрижи, вели за Алфа професорот Никола Пановски. Тој алармира: ако се прошири овој сој на вирусот, залудно ќе ви биде што сте прележале ковид-19, а од друга страна, ниту некоја од сегашните вакцини може да ве спаси. Загрижува, бидејќи податоците се, за разлика од британскиот сој, дека не штити стекнатиот имунитет потполно. Значи, може полесно, дека ова е реткост да се зарази некој што навистина прележал, овде можеби половината би се заразиле, да се надеваме дека не би се заразиле со тешка клиничка слика, меѓутоа сепак тие ќе ја шират понатаму болест. Ако пациентот вратен од Занзибар има јужноафрикански мутиран ковид, големи се шансите да се заразени многу повеќе луѓе, констатира Пановски. Дополнително загрижувачки е што во Македонија нема антиковид вакцини. Пановски проблемот за недостигот на вакцините го лоцира кај надлежните. А едино што радува, што веќе престанаа да шпекулираат со датуми. Сега бар сум ја, јас мислев дека ќе се вакцинирам во март, ако не влезам во овие Пфајзери, уште не ме викнале во втората група, дека во март, бар сега мислев дека ќе примам првата вакцина. И фактички они пред некој ден кажаа дека веќе нема да шпекулираме, да не шпекулираме, меѓутоа требаше да се извинат зошто шпекулираат три месеци. Значи, лажна надеж се даваше, сега веќе не знаеме кога ќе дојдат. А веќе сме навикнати ние да Западот не лаже, така да веќе се навикнавме. Нели, требаше да имаме преговори пред две години. Се што требаше направи и повеќе од што некој би направил во сон. Па не ме чуди и за вакцините. Значи, кога некого ќе го излажете, ако имате девојка, еве ја девојка, пошто ја лажам пет пати и она е пак со мене, полесно ми е неа шести пат да излажам, отколку со некоја што прв пат ќе видам. Инаку, според досегашните анализи, вакцините кои ги има сега на пазарот, најверојатно се неефикасни против јужноафриканскиот сој. Професорот Пановски вели дека за борба против новите мутации ќе бидат потребни нови вакцини, односно ќе треба да се модифицираат сегашните за да бидат ефикасни. Во светот веќе и се прават некои модификации.